Превземањето на Министерството за надворешни работи од страна на премиерот Ципрас после оставката на министерот Кодзијас е знак дека Грција најсериозно ќе продолжи со имплементација на договорот од Преспа, вели премиерот Заев, кој телефонски разговарал со колегата Ципрас. Тој ме информираше за случувањата во Грција, но рече дека целосно станува посветен, дека презима дури позицијата министер за надворешни работи, се со цел гаранција да се реализира договорот од Преспа. Јас сум среќен заради целосната посветеност на Република Грција на овој договор, можам да ја потврдам целосното и наша посветеност. И порпаролот на грчката влада Димитрис Дзанакопулос вели дека двајцата премиери се согласиле за спроведување на договорот. Архивевеуши проклисите симфонија со Преспа. Премиерот контактира многу редовно со господинот Заев. Очигледно дека премиерот на соседната земја нема да ги коментира внатрешните ситуации и внатрешната сцена во Грција. Наспроти тоа, се согласија и го повторија она што им е познато на сите, дека и двајцата работат за Балкан на 21 век и двајцата работат за имплементација и стапување во сила на договорот од Преспа. А во писмо до грчкиот колега Кодзијас, неговиот соборец во составувањето на преспанскиот договор, министерот Димитров, вели дека за една година успеале да приближат децениски разлики. Со министерот за надворешни работи Кодзијас имавме интензивни месеци на комуникација. Станавме вистински пријатели и во период од една година успеавме да направиме нешто кое во претходните 27 години се сметаше за невозможно. Ги приближивме нашите две земји и го склучивме историскиот договор од Преспа. Нова порака пристигна и од американскиот State Department. Во интервју за грчката новинска агенција АНМПА, представник на State Departmentот ги повика лидерите во македонското собрание да ги надминат партиските политики и да ја искористат историската можност која стои пред земјата. Соединетите американски држави цврсто ја подржуваат целосната имплементација на договорот, кој ќе овозможи на Македонија да го заземе своето место во НАТО и Европската унија како Република Северна Македонија, придонесувајќи за регионална стабилност, безбедност и просперитет. Кодзијас вчера поднесе оставка од функцијата по несогласувањата кои ги имаше со грчкиот министер за одбрана Панос Каменос. Премиерот Алексис Ципрас најави дека ќе го преземе раководењето со грчкото МНР со цел да помогне во успешно завршување на договорот од Преспа.